Добро утро, почитувани гледачи, далеко од рефлектори и овој пат се ногеме во една опуштена атмосфера, а вие ќе имате можност да дознаете неколку совети за правилна исхрана и секако кардиофитнес, што поточно треба да знаете, ќе дознаете од овој разговор. Јас имам можност да поразговарам со тренер Николчо Гуцев, односно тоа е тренер за пореален Айкидо Нико и кардио Нико. Овој гостинот денес ќе ни даде покуретни одговори, што и како во врска со вашето здравје. Добро утро. Добро утро. Како сте? Ви благодарам на поканата и на прашањето, одлично, како и секојаш. Ево, во утро ќе имат можност нашите гледачи да знаат нешто повеќе за правилната исхрана и за кардиофитнес, па се надевам дека ќе го задржаме нивното внимание. Исто така се надевам и јас и би сакал да излечат поука за здрав живот, за здраво водење на живот и за вежбање на целата наша македонска популација. Така, кога сме веќе кај почетокот на разговорот, можете ли да ни објаснете спортот и работата, како овие две нешта одат заедно? Па, спортот и работата со многу голема љубов, ако ги прифативаш во животот, значи ќе нема никаков проблем. Нема работа која што ја сакаш, туку има секоја работа да ја сакаш и секој спорт да го сакаш. Тоа значи дека нема никаков проблем и е дел од секојдневниот живот. Посветеноста во работата добива посветеноста на самата работа, значи е поголема доколку се тренира, односно доколку се може да се најде вентил на вадење на негативната енергија. Спортот секако значи на вадење на негативна енергија, меѓутоа и на превземање, на полнење на самиот организам со позитивна енергија. Веќе зборуваме за во врска со вежбањето, па кои се придобивките од самото вежбање? Пред се, човековиот организам, човековото тело е создадено за да се движи. Со самиот спорт, пред се го придвижуваме телото, тоа значи дека го подобруваме нашето здраве, кардиоваскуларниот систем го подобруваме и здраве, и пред се добиваме добро тело. Така, во врска со овој спорт, дали е скап спорт и што е потребно за овој спорт? Напротив, овој спорт воопшто не е скап, доволно е значи некои тренерчиња, патики, мајци и едно шише вода. Па секој што сака и кој што има желбе, значи може да си купи и дополнителни текчиња, меѓутоа може и со две шишиња наполнети со вода да го помине целиот тренинг. Така, кои се условите на овој спорт и дали тренинзите можат да се одржуваат на отворено? Воопшто значи нема услови дека мора да се одржуваат на затворено или на отворено. Меѓутоа во зимскиот период немаме услови на надвор да тренираме и затоа тренираме во сала. Меѓутоа во летниот период кога е прекрасно времето, се трудиме да ги одржуваме вежбите и секако на отворено. Така, дали може да вежбат мажи и жени заедно? Па тоа е најдобриот предизвик и се покажа дека е и најдобриот начин за постигнување на резултати. Кај нас практикуваме веќе подолго време заеднички тренинг мажи и жени и се зголемува бројот на членови токму поради тоа, затоа што во комбинација се постигнуваат подобри резултати. А тоа е сепак најважно. Секако да. А вака, дали која е старосната граница помеѓу тренинзите? Старосна граница кај нас речи си и да нема. Значи, како дојдат работиве? Кога ќе дојдат дечињата на тренинг, мали дечиња од 4 години, за кратко време се приклучуваат и нивните родители. Или доколку дојде некој возрасен на тренинг, за кратко време ги носи веќе и своите деца. Значи, речено, од 4 годишна возраст имаме програма за работа од 4 годишна возраст, па се до доаѓаат и пензионери и уште по возраст. Не би сакал да нагласам дека имаме и 2-3 дечиња, од кои што едното е моја, 3 годишно, кое што доја во сала токму ради да се навикне на самиот амбиент. Не дека вежба како нас, меѓутоа го впива тој амбиентот на салата. Еве уште една поголема мотивација за вежбање. Па, мотивацијата е секако кај самата персона, кај самиот човек, желбата за вежбање, меѓутоа и кој ќе видиш околу тебе секако расположени луѓе за вежбање, ти дават поголема мотивација да го постигнеш тоа што го сакаш. Така, како влие спортот кај децата, тинеџерите и повозрасните луѓе? Па вака, како што спомнав конкретно за двете мали три дечиња кои што доаѓаат, влие затоа што уште од мали нозе се навикнуваат на онај амбиент во сала на затворена површина каде што нели има сепак прашина, има мешање на различни луѓе, пот и така натаму, и тоа е многу добро затоа што од мали стануваат имуни на сето тоа.
кај младата популација, кај деца, во однос на кај тинеџерите, проблемот е што и веќе сите подолго време поминуваат пред компјутери, пред лаптоп, пред таблети, и скривувањето, недвижењето, и ова секако допридонесува, значи, до навикнување на здрав живот. Зошто? Затоа што кој ќе сака да вежба некој, пред се се спрема дома психички. Да, треба да одам на тренинг, треба да внимам на исхраната, аха, треба посебен тренинг да се истоширам, пак да внимам на исхраната, и така го влекува нивното внимание од таблетиве, од сите нели пороци на овој век, да ги отргне и да се приклучат кон подобрување на здравиот живот. Е, доколку кај старите, интересно, затоа што нели цел живот, како што знаеме, го губиме здравето, пола живот го губиме здравето, за да наредната половина го вратиме. Секако дека не може да се врати, меѓутоа може да се подобри здравствената состојба. Тоа значи, доаѓаат луѓе со остеопороза, доаѓаат луѓе со кардиоваскуларни проблеми, со мозочни удари, доаѓаат и нормални луѓе здрави кои што исто сака да си го подобрат своето здравје, и секако позитивно влијае кај целата популација. Така, постојат кардиовежби со низок интензитет. Кои се тие вежби? За кои вежби станува збор? Секако дека самиот тренинг мора да биде со различен интензитет. Значи, секој тренинг не може да биде ист и не е препорашливо да биде ист. Доаѓаме некој пат во ситуација да подолго време вежбаме аеробен дел, аеробен тренинг, каде што се држи темпото, нели, во оној аеробен процес. Меѓутоа, еднаш до два пати во месец доаѓаме и до анаеробен, каде што доаѓа до граница на издржливост, каде што се, така речено, без кислород, да си испитаме својата издржливост. Меѓутоа, доаѓаме и во моменти кога тренинзите се со многу мал интензитет. Во тој дел тогаш доаѓа, најчесто обрануваме внимание на крајниот дел, каде што и посветуваме внимание на стречингот. Секако по тренингот и ладењето со стречинг вежби. Така, еве уште една дилема која што и мене ме интересира. Кое е најдоброто време за вежбање? Тоа е исто како кое е најдоброто време за движење. Секогаш. Значи, нема добро време за движење или за вежбање. Многу пати сме почувствувале сите ние дека во моментот имаш вишок енергија и дека самото тело ти алармира дека треба да вежбаш. Меѓутоа, што е работава? Тренинзиве не секој пат можеме, кога ќе посакаме да ги држиме ние, затоа што сме обврзани со сала, со термини и така натаму. Најдобриот термин за вежбање е оној кога самото тело ќе ти алармира, ќе ти каже, сега сум спремен. Обично наутро, веќе ги гледаме секојдневно, значи кај нас многу стари луѓе и млади луѓе, за среќа наша еве у последно време актуелно, да ги гледаме да вежба, да тренираат, да трчаат во некои онака поодалечени места од градовите, така по некои патики, конкретно за кај нас во Кочаник према Брана градче. Имавме ситуација во 6 наутро да интервенираме преку работа со наша екипа, поминуваме со теренски возила и гледаме дека има една огромна група на луѓе, и стари и млади, кои што се пешачат. Толку бев среќен и воодушевен што просто не може да се опиши. Исто така и навечер, доста навечер, имав шанси да шетам со децава во паркот, оние со реквизити кои што ги направи Агенција за млади спорт. Видов една голема група на пензионери кои што ги користат тие реквизити. Пешачат, застануваат, вежбат и се враќат. И тоа е многу за похвала. Тоа е за похвала колку многу веќе имаме отидено напред со размислувањето во однос на движењето, на спортувањето и на вежбањето. Така, вниманието сепак го насочуваат кон здравата и здравиот и физички изглед кај нив. Пред се, збориме за старава група, гледат и огледат здравето. Многу не ги интересира изглед, колку за здраве. Меѓутоа, ние младите, особено девојкиве, почесто внимаваат на својот изглед. И доаѓа токму со таа цел, нели, да се подобри изгледот. Меѓутоа, мора да нагласам дека пред се треба да вежбаме сите ние за добро здравје, а со самото вежбање фигурата секако мора да дојде, не може да биде одмината. Така. Кои се причините кои најчесто ги имаат вежбачите кои што вам ве посетуваат на тренинзите? Па, морам да кажам прво позитивните причини, дека слушнале, нели, со вежбање се губи тежина, дека со вежбање се подобрува здравје, дека со вежбањето се подобрува повеќе духот. Меѓутоа, за жал, мора да ги кажем и негативните последици, овие причини, тоа се дека некои доаѓаат и на сила. Многу родители ги носат своите деца затоа што мислат дека на тој начин ќе го отргне од лаптопот, односно таблетот. И сите овие причини
на почетокот се нели со страв, со страф од непознато, влегуваш во еден простор, си слушнал, не си видел што е, меѓутоа за 2-3 тренинга веќе се вклупуваат и одма се шири тој муабет на секаде. Тој кажува на своји роднини, тие кажуваат на своите школски, на пријатели и брго се полни салава затоа што резултативе за кратко време се видливи. А кога се видливи резултатите од секоја вежбање? Резултатите, вака ќе ви кажам, кои да прашате и доктор, и спортист, и спортски работник, значи за конкретно, за стомак. Стомак се затегнува за 2 недели. Меѓутоа, не значи дека го губиш салата на стомакот, така мрснотиите. Стомак се затегнува за 2 недели, меѓутоа, за да го изгубиш, за да се оформиш, веќе после првиот месец се гледат оние видливи резултати, значи на затегање на горни дело телото, на подисправување на долни дело телото, на кревање на задникот, а веќе за 3 месеци е сосем добиваш ново тело. Така, кои се знаците кога телото не ги испреќа нам, кога неправилно вежбаме? Прв знак е повреда. Ако неправилно се загрееме, тоа значи сигурно ќе дојде до повреда. Затоа најбитниот дел е загревањето. Мора да посветиме без разлика каде вежбаме, што вежбаме, кој спорт вежбаме. Загревањето е најосновниот дел за да вежбаш. Со кратки загревања, оние што ги учат децата дури и во основно училиште, се доволни за да не дојде до повреда. Меѓутоа, многу пати, значи, не внимаваат, ненамерно, немале шанси да слушнат вежбачеве, не внимаваат на дишењето. Многу битен факт е и дишењето. Најчести повреди исто доаѓаат токму и со дишењето. Со неправилно дишење доаѓа до повреда, со неправилно дишење доаѓа до неправилно изведување на вежбите и затоа ќе нема резултат кај тие личности. Исто така, многу пати доаѓаат физички на тренинг, меѓутоа со паметот, нели психички не се тука, си размислуваат за своите проблеми и така натаму. И тука исто не може да очекуваат резултати. Затоа треба посветеност максимална и со тело и со памет на тренинг и тогаш за гарантирано ќе има резултати. Подобри резултати. И тоа како? Вака, кога станува збор за спорт, во секој спорт е најважна е самата исхрана. Дали постои некој вид на исхрана решим и секако овде си диетите? Да ја објасниме подетално на гледачите. Во врска со исхраната морам да кажам дека се што е здраво треба да се јади. Не мора да имаме посебен тип на исхрана или посебен тип на диети. Најдобриот начин на исхрана е сето тоа што го јаделе нашите предци. Целата онаа храна која што на овие простори од давнешно време до денес треба да продолжиме и ние со исхрана. Тоа значи дека, кратко објаснато, дека сите чоколада, сите сладки работи, сите нездрави работи, не дека треба да се испрлат, воопшто не се јадат. Напротив. И отровот во мали количини е лек. Значи, се што го конзумираме во мали количини е во ред. Проблемот е што да не биде тоа основна храна. Односно, основна храна кај нас, барем во Македонија, треба да не биде сезонскиот зеленчук, сезонското овошје. Многу јасно, зимно време, имаме спремно зимници, оние турши и такви нати. Исто сакам овде да кажам дека еден од подобрите лекови за коски, лигаменти, зглобови е наречената пача, пифтија пача. Тоа е најдобриот дел за подмачкување на сите лигаменти. Значи тоа било одамна. Проблемот е кој ќе кажеме дека е штетно свинско, штетно пача, штетно. Штетно е за сите они кои што не се движат. Секој кој што конзумира храна, а храната е енергија, а не се движи, храната представува извор на енергија да подкрнува и на некои лоши работи. И од тука доаѓаат сите проблеми. Затоа, за храна препорачувам и го нагласувам дека да се обрати повеќе внимание на сезонското овоше и на сезонскиот зеленчук. А спомнавме за здрава храна. Дали во Македонија има доволно органска и здрава исхрана? Па за среќа се уште имаме доволно здрава храна во Македонија. За органска станува се популарно, меѓутоа сметам дека и органскава храна ја имаме во доволни количини. И секој кој што сака здраво да живее, мора да обрати внимание и на токму на оваа храна. Ја имаме во големи количини, особено по селава, ваму кај што се по високиве места, се уште имаме луѓе кои што чуваат и домашни кокошки, чуваат и домашен компир, така одгледуваат, пардон, и мислам дека може да се најде барем во Македонија. А како влие медот во исхраната на спортистите? Медот мора да биде
кај секој здрав човек, односно кај секој човек, задолжителна искрена, задолжителна намирница во исхраната. Медот не само кај спортистите, туку кај секој човек представува изворна енергија, чист изворна енергија. Белиот чекер е најлошата намирница што постои. И за кратко време мислам дека ќе биде забранета, како што се забранете и цигарите. Значи за некои си 5 до 10 години, максимум 15 години, на сите предавања кај што одиме, токму се става акцент на белиот чекер, дека ќе биде со закон забранет. Најлошиот намирник кој што постои е белиот чекер. Значи еве препорака до сите гледачи, колку што може повеќе да го избегнуваат, затоа што тоа е отров. Во колку поголеми количини го конзумираме, толку е поштетен. Затоа нека конзумираат кафеав шекер, нека конзумираат малтекс и задолжително мед. Медот мора да не биде дел од секојдневната исхрана, не да биде лек. Медот да не го конзумираме како лек, туку да биде како исхрана, затоа што ако го конзумираме нема да дојде да треба да потреба да има за да го конзумираме како лек. Медот, за колку за информација на гледачите, растворен во вода. Значи една лажица мед во вода за 5 минути стигнува во крвотокот и дава веднаш значи голема енергија на секој спортист, на секој човек. Просекот за конзумирање на мед е спрема телесната тежина. Отприлика доаѓа значи колку килограми, толку грама се зема мед. Ако е некој девојче 50-60 на килограми, значи треба 50-60 грама да прима дневно мед. Доволно е за да биде здрава. Така. Во врска со исхраната, кои се вашите препораки за пред и после тренинг? Па најдобро пред тренинг, како и секој спортски работник, што ќе го каже и секој лекар, е дека отприлика 2 часа пред тренинг не се јаде ништо, односно се јаде минимум, а максимум 2 часа пред тренинг. Тоа значи се внесува лесна храна од типот на шекери. Кои шекери? Јаглени хидрати. Јаглените хидрати се најдобри да се конзумираат пред тренинг затоа што тогаш се искористува нивната цела енергија. Целиот чекер се претвора во енергија и ја дава она максимална потребна енергија за тренингот. Исто така, доколку еве немаме шанси, сме пропуштиле, сме биле во некоја гужва и сега одиме на тренинг гладни, тоа е многу штетно, затоа е убаво препорачливо е една лажица мед пред тренинг или суво грозје една шака или суви смокви. Исто брз извор на енергија. Никако да не се зема чоколада пред тренинг или било какво благо кое што содржи бел шекер. Никако, тоа е премногу штетно. Затоа што е, може да ви каже било кој доктор, се потикнувачи за диабетис. Така. Можете ли повеќе да ни кажете за диеталните влакна и суплементите? Вака. Сите суплементи кои што се употребуваат и кои што се препорачуваат на сите страни се, како што ви реков, додаток кога немаш време да се храниш здраво. Тоа значи си пропуштил тренинг, така, или денес треба одредена количина на протеини во зависност од самата тежина да внесиш денес протеини. Во тој случај немаш време, си пропуштил, земаш суплементи, односно земаш протеински напиток. За нивната штетност, за нивниот начин на производ, сето тоа не навлегувам, туку кажувам зошто се измислени. И самиот физиолошки раствор кој што го дават во болниците, така, е даден заради одредена цел, кој ќе падне организмот, така, си немал време доволно да внесуваш течности и не знам други витамини и минерали, затоа ти дават физиолошки раствор. Тоа не значи дека треба секој ден ние да земеме физиолошки. Тоа ти дава замена во моментот да се рехабилитираш. Исто така треба се сватат и суплементите. Значи, тие се дел кога ќе имаш недостаток, неможност да се храниш здраво, тогаш само да се надополниш. Здравата храна на прво место, сето друго е додаток. Така. А кога станува спор во врска со тренинзите, водата сепак е најважен извор во тренинзите, но како треба да се користи водата и кога, бидејќи сепак ова е прашање кај многу мина има некаква поголема дилема. Водата е дел од нашиот живот. Ние сме составени од вода. Повеќе од 70% кај возрастните сме создадени од вода, додека кај децата речиси 90% се вода, малите бебиња. Како стареме, така се губи вода. Тоа значи дека треба да конзумираме, да пиеме вода во текот на денот од прилика 2-3 литри. Сепак зависи од
самиот човек, самиот организам, од неговата старосна граница и од самата телесна тежина. Просекот е 2-3 килограми до 4 килограми. Тоа не значи дека треба најнеш да се испијат, тука отприлика 100 милилитри на пола саат или 100 милилитри на саат. Доволно е да се конзумира на секој пола саат по 100 милилитри, доволно е да се одржува телото витално. Водата ги сфрлува сите нечистоти од телото. Тоа што значи, кога имаме недостаток на вода, е голем проблем, бидејќи тогаш телото црпи вода од дебелото црево. Таму се сите отрови, сите нечистоти, и кога црпи таа вода од таму, доаѓа до затровување, за добивање на повеќе болести. Затоа, ако имаме вишок на вода, лесно е го изфрлуваме преку пот, преку тоалет и така натаму. Особено пред тренинг. Пред тренинг се конзумира пола саат, грубо речено, отприлика пола саат, околу 500 милилитри, пола кило вода пред тренинг, исто така, не на екс, туку по една голка, 2-3. За време на тренинг се конзумира по една голтка, така, цел тренинг отприлика едно пола литра до литра, и задолжително после тренинг, исто така, уште пола литра, се пие голтка по голтка. Секако, и при самото туширање, телото пива вода, отприлика околу пола литра вода при туширање се прима. Овде мора да ги спомнеме и зелениот чај. Зелениот чај задолжително нека биде дел од секој човек наутро по една до две шолји. Така, кога станува спор за тренинзите, секако е најбитен е и здравиот сон. А колку доволно ни треба сон? Во ова бурно време веќе и заборавивме на сон. Сите кратиме од нас, од нашиот сон, за да постигнеме сите други работи. Сонот е најбитниот дел. За да имаме здраво тело и за да имаме здрав спортист, сонот е тој дел каде што се рехабилитира телото, каде што ги релаксираме мускулите, каде што исто така се полни телото со енергија. Ако кратиме на сонот, очекуваме дека ќе имаме за кратко време проблеми. И затоа, од прилика едно 7 часа, пак зависи или од старосна граница, од маш, од жена и така натаму, од прилика 7 часа се доволни, речи си доволни, за нормално функционирање. Односно, ако само еден ден скратиме од сонот, односно сме имале бурна ноќ, недоволно сон, тоа значи на телото му треба една недела посен за да се рехабилитира за тој изгубен дел од сонот. Така. Можете ли да дадете некој совет и ваша препорака во врска со воспаление на мускулите или настанати повреди? Во врска со воспалението на мускулите е нормална појава, затоа што нели со претренираност обично или на почетниците на почетокот доаѓа до лачење повеќе на млечна киселина, до грчење на мускулите и до појава на болка. За да се спречи тоа, потребно е конзумирање на магнезиум, потребно конзумирање на какао, потребно конзумирање на банана, секако масажи и туширање со топло-ладна вода. Значи, задолжително туширањето да биде топло-ладно. Исто така, веќе ако чувствуваме дека имаме голема болка, односно пред да секаме сме преоптеретили некој тренинг, тогаш би можеле да земат вежбачеве пред спијање, односно после тренингот, и една таблета или Андол или Аналгин стотка, меѓу тоа да не стани честа, да не стани навик. Така. Што е она што треба да ги инспирира другите кои што се во дилема да за да продолжат со вежбање? Значи вака, не мора да продолжат со вежбање, ниту да почнат, доволно е само да се движат. Задолжително секој мора да се движи. Значи и во сите филозофски книги пишува дека движи се, не заборавај да се движиш. Човековото тело е создадено за работа, создадено за движење, и тоа е најбитниот дел. Не е создадено за седење цел ден, не е создадено за пред компјутер, и затоа доаѓаат сите болести. И самиот шекер, диабет, и самите проблеми со крвоток, и самите проблеми со срце, кои ќе отидат на лекар, или посебно доживување на тешки мозочни удари, така натаму, или било, да кажеме, Паркинс, или било која болест, првото нешто што ќе кажат докторите, движи се. Значи, посебно ги дават лекарствата. Секој доктор, за која болест да појдете, ви го кажува дека мора да се движи. Значи, не ние како спортски работници да викаме морате да вежбате или било како. Мора да се движите. Без разлика што вежбаш, каде вежбаш, како пешачиш,
нека биде просекот на секој граѓанин, значи просекот дневно да се движи од 5 до 10 километри. Ако не може 10, нека се движи 5. Ако не може тие 5, нека иди да вежба, без разлика што ќе вежба каде, само да се движи, затоа што ако сака здраво тело, ако сакаме здрава популација, мора да се вежба, да се спортува, да се движи. Така. Ај сема при самиот крај на нашиот разговор, кој е вашиот мотив? Во здраво тело, здрав дух. Ако сакаме да бидеме добри, ако сакаме да бидеме успешни, не како само персона, туку општо како нација, ако сакаме да бидеме јака нација, мора да вежбаме. Со тоа го јактуваме и телото, и духот, и така ќе постигнеме сите резултати. Резултати и за нас, и за нашите поколенија. Така, еве совет до нашите гледачи, што им упатувате? Движете се, не заборавајте да се движите, вежбајте, имате клубови по сите градови, по сите значи населени места во Македонија. За среќа секој ден се отвараат се повеќе, колку има повеќе клубови, толку е поголема конкуренцијата, толку се возможува на граѓаните да прошетат, да видат различни, да се пронајдат самите себе и секако, доколку се пронајде некаде, да проложи со работа и да не се откажуваат. И кој ќе се јави моментот на она дали да се откажам или дали не се откажам, да имаат мислата дека откажувањето трае вечно. Болката е моментална, сега. Денес имаме болка или два дена или три, воспаление или било како, а откажувањето трае цел живот. Затоа да продолжат да се движат. Јас пресе сакам да ви се заблагодарам за овој прекрасен разговор, за одвоеното ваше време. Се надевам дека успеавме на нашите гледачи да им додадеме многу повеќе одговори во врска со правилната исхрана и кардио фитнесот. И се надевам дека повторно ќе се видиме во уште една прилика за да поразговараме уште повеќе во врска со здравиот режим на исхрана. Ви благодарам и на поканата, им се заблагодарувам и на гледачите за нивното време и би сакал значи за кратко време да слушнеме дека ова влијаело барем малку за да почнат се повеќе и повеќе да вежбат луѓето. Така, се надевам јас и се согласувам со вас. Почитувани гледачи, ова беше разговорот со Николчо Гоцев. Јас се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание и еве една голема мотивација до вас да почнете да се храните здраво и секако не ја заборавајте теретаната. Останете со програмата на Канал Плюс Телевизија.